Добро вечер. Дури и до 6 пати ке поевтинат услугите во катастарот. Новиот тарифник ке почне да се применува во септември. Цените за катастарските услуги драстично се зголемија во февруари годинава. Цените на катастарските услуги значително ке поевтинат. Новиот катастарски тарифник би требало да биде готов за 15-тина дена, а дел од услугите ке се намалат дури за 5 или 6 пати, појасни денеска премиерот Христијан Мицкоски, посредбата со веде директорот на катастарот за недвижности Иван Живковски, на која беа промовирани новите поевтини услуги на катастарот. Новите цени, како што појасни Живковски, ке важат и за имот даден како подарок и за оставање во наследство. Доколку купите еден стан со едно гаражно место, вие ќе треба да направите да платите 4 пати по 1250 денари со тарифникот кој што денеска предлог измените на тарифникот кој што ги предложив до управниот одбор на агенцијата за катастар на недвижности, предлагаме за една катастарска општина по правен основ вкупната сума да биде која што граѓаните и другите чинители, другите корисници ќе ја плаќаат, да изнесува во единствена цена од 1250 денари. Услугите за 4, 5, 6 па и повеќе пати поевтинуваат за граѓаните. И вие слушнавте директора дека до 1 милион евра годишно ќе остануваат во паричниците на граѓаните. Освен што ќе се намалат цените на катастарските услуги, директорот на катастар истакна и дека затекнал над 5.500 нерешени предмети и дека за помалку од 2 месеци решиле скоро половина од нив, нешто што ќе биде и предмет на истрага од страна на надлежните органи, најави премиерот Мицкоски. Катастарот полекано сигурно се ослободува од криминалот. Забележавте дека илјадници предмети биле нерешени. Директорот е искромен и не сака да каже, можеби детали кои што допрва органите на редот и стражните ќе треба да се позанимаваат, но верувате дека ќе има многу за истрага. И ценам дека сето она кое што во минатото било предмет на поинаков однос со граѓаните и поради тоа се создавала таа гужва, односно не биле решавани предметите, многу скоро ќе излезе на видерина и ќе бидат истите тие решени. Цените на катастарските услуги драстично поскапеа со промената на тарифникот во февруари годинава, со која дел од услугите поскапеа дури и за 3 пати. Зголемувањето на цените тогаш од катастарот го препишуваа на зголемените реални трошоци за струја, гориво и одражување на опремата. Дали најавите за повисока минимална плата ќе преминат во битка за фотелјата во ССМ? Експрецателот Митревски тврди дека пред 7 години незаконски бил сменет. Велике се бори за повисоки плати на работниците, но не на начин како што тоа го прави актуелното раководство. Трендафилов го обвини дека го интересира само фотелјата. Драма пред домот на синдикатите. По долгогодишна медиумска отсутност, денеска на пресконференција се појави поранишниот председател на Сојузот на синдикати Живко Митревски, на која кажа дека пред 7 години е нелегитимно разрешен и треба да се врати на председателската позиција во синдикатот. Актуелниот председател Трендафилов пак се појави на пресконференцијата на Митревски за да ја слушне неговата изјава, но беше повикан да се оддалечи. Не сте повикан на оваа пресконференција. А сега ќе оставиме просто за нелегитимни. Многу ми е жал што работниците немаа можност да слушнат ништо друго, освен фотелјата. И му асимнавме фотелјата, му ја дадеме фотелјата. Митревски, кој го води Синдикатот за шумарство и дрвна индустрија, својата изјава ја започна со тврдењето дека постои допис од Европската унија за негово враќање за председател на ССМ и документи од Министерството за труд и социјална политика дека Слободан Трендафилов не може да биде легитимен председател на ССМ. Митревски го обвини Трендафилов дека со неговите барања за раст на минималната плата ја замајува јавноста. Трендафилов од позадина го праша што тој ќе направи за да им помогне на работници да им се зголемат платите, на што Митревски му одговори дека ќе бара решенија во рамките на законите. Од една страна, наводно се грижиме за правата на работниците, од друга страна, бркаме вистински синдикалци и работници. Се надевам дека ќе го поставите и прашањата, бидејќи господинот Трендафилов се бори за плати, а од друга страна, 3 месеци, на вработените во Синак им дава плата по 3.000, по 5.000 денари. Во моментот кога насилно бе сменат со кршење на врати, на сметките имаше над
600-700 илјади евра, па ќе видиме и ќе истражиме каде се тие пари. Не слушнаме што ќе направи за работниците, не слушнаме дали бара повисоки плати за работниците, не слушнаме дали ќе подпише нешто за да направи за работниците. Тоа што знаеме дека подпишува договори со политички партии од кои очекува да го постават на функцијата. Пред два дена Трендафилов побара владата да го исполни ветувањето за зголемување на минималната плата на 450 евра во првите 100 дена. Наскоро се очекува диалог со владата на оваа тема. СДСМ и денеска обвини за организирана шема за бегството од куќен притвор на косовецот Блерим Рамадани. Опозицијската партија обвини дека власта ги штити виновниците и бара обвинителството итно да спроведе истрага. Ке има ли конечна одговорност или Мицковски и Тошковски ке продолжат да ја префрлаат вината на други? СДСМ бара ОЈО веднаш да отвори постапка за организирано пуштање на слобода на затвореник од страна на лица вработени во МВР и Обштина Чаир. Да се истражи кој се учествувал во пуштањето на Рамадани и да се покренат постапки против сите. Доколку ова не го направи ОЈО, ке сметаме дека го штити МВР и Тошковски од одговорност, но и сите останат инволвирани во овој случај. ВМРО ДПМНЕ одговорноста за бегството ја гледа кај судијата Пајазити, кој велат е под заштита на СДСМ и на ДУИ, и доколку досудел ефективен затворски притвор за Рамадани, сега тој ке бил во затворот во Шуто Ризари. И премиерот Мицковски очекува обвинителството да го истражи овој случај, но вели доколку тоа не е точно, МВР да тужи. Веднаш го повикувам обвинителството да влезе, да истражи, да излезе во јавноста, иако е тврдењето на Митко Тречулевски точно, тогаш ќе има одговорност, но ако не е, веднаш го охрабрува Министерството за внатрешни работи, а не е, бидејќи верувате, имам солидни информации да верувам дека не, веднаш да излезат и да тужат за нарушување на угледот, на честа. Чудно е што се конструираат овие овакви монструозни работи и практично тоа нас ни дава одговор со какви луѓе ние сме имали работа овие 7 години. И завршуваме вестите, имајте убава вечер.